Почитувани гледачи, добро вечер и добре дојдовте во ново издание на нашата и ваша самовистина. Ако се водиме од она кои се вака вести денеска што го привлекува вниманието, секако е веста за практично пресудите во случајот Трезор, случај кој беше покренат од поранешното специјално јавно обвинителство во кој што поранешниот директор на УБК, поранешната УБК практично заработи условно речено 8 години затворска казна. И секако во регионални рамки веста што произлезе од наводниот нон-пейпер на словенечкиот премиер Јанес Јанша, упатен до метрополата на Европската унија, до Европската престолнина Брисел, за можен начин за дисолуција на поранешна Југославија со промена на границите, тука е споменува и Македонија. Иако и во дел од тој весник, барем како што објавуваат словенечките медиуми, како што е 24 ху, весникот словенечки, дека оваа година се планирало наводно враќање на поранешниот премиер Никола Груевски. Дали е сето ова точно? Вечерва ќе побараме одговори и овие теми ќе ги разговараме покрај другите со нашите вечерашни гости, тоа се Љупчо Зиков. Добро вечер, Зиков, и благодарам што сте дел од ова издание на Самовистина. Благодарам на поканата. И председателот на Патриотскиот институт на ВМРО-ДПМН е Александар Пандов. Добро вечер и вам. Добро вечер, господине Мира. Пандов. Сепак ќе почнам со она што деновиве, иако има повеќе актуелности и што предизвикуваат различни мислења и дополнително поларизирање на позицијата и опозицијата, но сепак ќе почнам со оваа вест за списокот на хонорарците што вчера практично го објави владата. Дали сте разочарани од тоа што немаше повеќе звучни имиња освен две од списокот на 55 лица? Па едно доволно е, Мира, не треба 55 да има. Да те поправам, прво не е даден цел список, неколку имиња фалат. Зошто? Валја ради звучноста нивна, како што еве ти ги оквалификува одреден број на имиња. Меѓутоа, председателот на Младинска на Социјалдемократскиот сојуз, да е ставен на паушал, односно на хонорар, и ние тројца да го плакеаме тука, што е поентата? Ама што е проблемно, што да речеме млади луѓе од Македонија, си нашле ангажманта за работат некои средства. Како да си нашле ангажмант? Син или керка на самка Ибраимовски си нашол исто ангажмант. Добро, са вие може би сте истражувале како и да е. Не, па тоа го денес како читавме сите портали, сите телевизии. Затоа што и претходната влада предводена од ВМРО-ДПМН се соочуваше со такви, нели, кој бил на список, се плакале баснословни хонорари. Владата на ВМРО-ДПМН и нити се сеќавам дека вака брутално се чепкале пари од буџетот на Република Македонија. Имаше за советници кои се плаќале, се кажа во ја на вистината. Да. Меѓутоа затоа ВМРО-ДПМН сега не е на власт. СДС е на власт. Па повторно ќе ви кажам, најдиректно чепкале пари од буџетот на Република Македонија преку скриени хонорари кои што се обиделе, повторно ќе ви кажам, одреден број на имиња не се доставени и нас не се кои имиња, бидејќи се споруваше за малку само ќе ве прекинам, дека 58 биле, 55 се објавени, син, сестра, брат на пратеници, на директори, председателот на Младинската име на паушал ставен. Мира, што повеќе да правиме? Значи, нели, говореме ние... Не верувате во реалността на ангажманите за кој што... Со вас имаме полемизирано одвојување на партијата од државата. Ако вие, вашите партиски функционери, јас утре ден од позиција на власт, ако ги поставувам моите сега, кои што ми се соработници во Патриотскиот институт или во партијана, најдиректно на паушал си ги ставам. Со никаква друга обврска, единствена обврска е да го плукаат по социјални мрежи и да го напаѓаат Христијан Мицковски и ВМРО. Тоа како, на што личи тоа? Зато велам, не верувате дека се реално ангажирани за реални потреби на владата според описот или оној што вришти пса. Многу важниот Петрица Сарачини, која му е на него улогата, да го плука ВМРО и Христијан Мицковски. И мене сега вечерва еве да пишува вака или онака за мене. Значи, ние зборуваме за тоа се, нели, ботови, или како ги нарекуваат по социјални мрежи, тоа се луѓе само за тоа. И тие зимаат, или имаме ситуација во која што минатата година човекот управа за јавни приходи, го наградува за мој дедеве, некоја наградна игра имале, 100.000 денари и тоа е хонорарец. Мислите дека е тоа случајно? Или мисли СДС дека народот нафта пие од Сабајле, по една чашка која ќе стане, тоа е. Ние сега за најбаналното почнавме, пошто има многу погорливи афери и сето тоа кога ќе се налепи на тоа дека и вака нешто местеле тендери, нешто
предпоставувам Рашковски ќе го говориме. Да, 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 ќе говориме. Нели? Меѓутоа ние кога говориме дека тој генерален секретар, пазете, а што му е секретарка некоја? И таа што зима плата од тоа. Личната секретарка плюс на паушал си ја ставил. Зашто? Што е улогата незина за да ние повторно говориме? Не Рашковски од неговата приватна фирма да ја плаќа. Тоа е една работа, тоа може он колку сака да ги плаќа луѓето. Меѓутоа од позиција на генерален секретар, он си ја имал секретарка и плюс паушал зимала жена. Добро, сега, ако дека тебе, измислени ако тебе не ти е прав, зашто тебе не те стават на паушал? Нели? Еве, и ти си граѓани на Република Македонија, и ти живееш во оваа држава. Јас прво не би припатила на паушал да бидам ставена. Еве. Така, ама тие се луѓе, не говориме ние за морал овде. Ние говориме за тотален неморал, за криминал, за корупција. Такви луѓе нас сега во моментов не водат и тој список воопшто нас не изненадува. Повторно ќе речам, ова е најмалото и најситното нешто во моментов што ни се случува. Но добро, сега зборуваме за трошење на јавни пари. Во кој што имаме 215 белосветски криминалци, кои што да се плашиш да ти влезат во државата, они не само што влегувале, Мира, взимале документи и сме ги издавали. Ке ги зборуваме сите овие така работи. Е, да. Еве, Зиков, господинот Пантов смета дека тоа се, условно речено, може би не фиктивни имиња, меѓутоа фиктивни активности за кои што биле плаќани овие 55 луѓе. Дали сметате дека е така? Дали? Ако некој пишувал за тоа во својата новинарска кариера и медиумска, сигурно сум еден од тие што пишувале долго и на големо за таа работа. Не дека не станува за проблем овде, дека нема проблем. Меѓутоа, тој проблем е 30 години во Македонија и јас сега малку од друг агол ќе се обидам да го објаснам. Предпоставам ќе ми дозволи Пандов вака да го објаснам во неколку минути. Нашето и политичко ткиво и граѓанството е поделено на две. Зборам за македонскиот дел од граѓанството. Значи, тоа го покажале сите анкети, сите и на анализи на јавно мислење. Значи, дури и тие во анализите на јавно мислење што ги гледаме дека се изјастиле како не знае за кого да гласа или нема да гласа. Неопределени, и тие се определени, и тоа го знаеме сите сега да не се правиме наивни, дека се поделени на две. СДСМ и ВМРО-ДПМН. Сигурно ВМРО-ДПМН не очекувале дека во овој сегмент, сега во оваа фаза, нели, кога се ангажираат советници на разни позиции, дека тоа сега од ВМРО ќе ги викаат да ги ангажираат таму кај нив советници, дека многу паметни во тој дел. 11 години Никола Груевски беше на власт и неминовно е во оваа анализа да се спомне и тоа време. Малку знам, за тоа знам дека јавните институции, државните институции, фирмите државни и така натаму се полни со активисти на ВМРО-ДПМН. Тоа дури можеме на цела емисија да кажуваме за таа работа. Да, точно е тоа дека денеска не е ВМРО-ДПМН на власт, дека е СДСМ со ДУИ на власт. И ВМРО-ДПМН со ДУИ беше на власт. Значи во тој дел. Таа пракса треба да се смени. Одвојувањето на државата од партијата треба да се смени. И сега конкретно за ово, како ја ова го доживувам. Прво, не сум правил истражување дали таму има синови керки на ово или оној, не знам. Таму познавам некои луѓе вака што ги гледам, сите ги знаеме во тој дел. Знам само едно дека потребата во една влада од разни активности, конкретни дури функции да се извршат активности, веројатно е голема, како што била секогаш голема и се активираат сега луѓе, се ангажираат луѓе, многу пати и надвор од тие позиции, бидејќи веројатно по систематизација на работни места не е предвидено тоа, иначе они би ги вработиле. Зашто не би ги вработиле? Сега, нели, од тој аспект гледано. И тоа се приоѓа кон она друга договорна дело варијанта, значи да може луѓето да бидат ангажирани, да извршат конкретна задача. Тие луѓе не се, прво, не се вработени. Утре, кога ќе дојде еден ден до промена на власта, тие луѓе веројатно први ќе си одат. Значи, може и пред тоа ќе си заминат. Убаво каже и ти, вие никогаш нема да прифатите да бидете така ангажирани во тој дел. Многумина од тие луѓе и напуштаат, тоа исто така го знаем и ја и Пандов од разни времења, значи напуштаат, порано или покасно ќе излезе од таму, ќе оди ќе си работи приватно или ќе се вработи некаде конкретно во некоја институција, на конкурс ќе се јави и така натаму. Од тука не гледам нешто што не е видено 30 години во Македонија. И дали е тоа проблем? Да, до некаде е проблем. Значи, тука имаме малку и морален проблем од тој аспект. Меѓутоа, не е тоа иманентно или одлика само на оваа влада. Од друга страна, во еден голем дел, тие луѓе не вршат работа,
дел од тие луѓе стварно не вршат работа таму, ама во еден дел тие луѓе што се таму вршат работа. И сосема за крај во овој дел ќе кажам. Овде зборуваме за хонорарчиња, денес кај ги гледав, тие се хонорари, значи 33, 30, 40 000 и така натаму. Во времето на Никола Груевски се правеа договори со домашни и странски консултанти во 100 000 евра. Во дури ако им ги изброите траншите како се плаќани во тоа, сум гледал такви советнички, па тоа иде и во медиуми во периодот 2015, 16, 17 година. Значи таму имате вие ако ги соберете по транши исплатени имате и по милиони евра исплатени на консултанти. Што тоа имаме ние? На крајот на денот, ајде ќе ја расшириме до крај темата. Владата на Никола Груевски имаше 5-6 министри за странски инвеститори. За странски инвестиции. Значи, странски инвестиции. Не, странски инвестиции има и денеска, затоа да не зборуваме Александар. Значи, и ти сигурно тие 6 души не ги донеле тие странски инвестиции, кога Никола Груевски не се прибираше во Македонија. Беше на остав во авиони. Значи, да ја докажам тезата, оти темата е друга, иначе можеме да ја докажем да разговараме. Така да, по тој основ советнички пари се одлејани многу од владите. Не викам дека е ова нешто морално најчисто, меѓутоа тоа е пракса наследена која треба да се промени. Добро. Ајде за да не биде само дека од дрвата не ја гледаме шумата или обратно, да не испадне дека многу локално ги гледаме работите. И сепак денеска оваа вест и ден два уназад што се врти околу можноста словенечкиот премиер Јанша да, бидејќи неговата земја сега повеќе дополнително нели го подгрева како да кажам сомнежот меѓу земјите од регионот, бидејќи Словенија од 1 јули го презема председавањето со Европската унија, па и овој нон пејпер што бил испратен наводно до председателот на Советот на Европската унија за завршување на дисолуцијата или на распаѓањето на поранешна Југославија за финализација на тој процес, ете со мирна поделба по етнички линии на Босна и Херцеговина, па поделба што ќе се случи со Република Српска Косово и се споменува Македонија. Еве весникот словенечки 24ur.com дури споменува дека како дел во тој документ стоело и можноста за враќање на поранешниот председател на ВМРО-ДПМН Никола Груевски во земјава. Пандо, знаеме за добрите врски што ги има ВМРО-ДПМН со актуелниот премиер на Словенија Јанша. Дали имате вие некакви вакви сознанија и кој е вашиот стат? Знаете како ми звучи се ако као на крајот да се ова вака кажано да не произлезе Мицковски пошто е близок со Јанша, па договарал он ваква поделба и многу важно важно во пакет да се врати еве да ја поделиме и Македонија, Балканов да го изразцепкаме, ама како главно црешка на крај и Груевски да се врати во Македонија. Добро, тоа е документот за кој што нели изборат, Како се тие договори? Така, и европските водички бесници пишуваат. Јас искрено ви кажам, не го познавам премиерот на Словенија Јанес Јанша. Колку што знам, тој е пријател голем на Македонија на повеќе пати. На ВМРО-ДПМН и доаѓаше и во кампањите учествуваше. Меѓу другото и на ВМРО-ДПМН, нормално тие политичари во што се пријатели на ВМРО се и пријатели на Македонија. Да ве подсетам од позиција на премиер минатата година додека се чеша Венко и Заев што да прават, како да прават, прва помош од Словенија токму Јанес Јанша ни испрати. Сега не ради таа помош, меѓутоа јас искрено да ви кажам не верувам затоа што тоа е од некој портал босански произлезено и самиот чин што во тоа се стои дека словенечки Груевски, портал, да. Или еве нека е некој словенечки, ама портали како што и во Македонија има од типот на оној како се викаше Саше политикот, има претпоставувам и во Словенија такви портали. Самиот чин што завршува со враќање на Груевски во Македонија како крајна цел на се ова, искрен да ви бидам, тоа ми е на жолт печат, како го нарекувавме сега, веќе печат не постои, меѓутоа има многу малку. Фейк ньюс мене ми изгледа тоа, а ако е, јас верувам дека во Македонија најодговорните политичари се против таква работа, односно делба за прекривање на најодговорните политичари и оние политичари кои претендираат да дојдат на власт. Сега можеби Љупчо Георгиевски има другачие видување на овој нон пејпер, ако постои нон пејпер. При тоа и да напоменеме дека портпаролот на Европска унија излезе и нити видел, нити добиле таков нон пејпер, нити постои и од
таму и он одбиваше да го коментира затоа што како таков не е. Така, значи добро, и од Европската унија така на Петар Стано мислите денеска излезе состав дека не е разговарано за промена на границите како нели како можно разрешување на ова состојба на Балканот, посебно во Босна и Херцеговина, за незе се повеќе зборува дека е нефункционална држава со тоа трипартитно председателство и тоа. Меѓутоа ние од македонска позиција гледано нас било какви менување на граници во на Балканот нас не ни одговарат. Дали се тоа меѓу Косово и Србија, меѓу Босна, Хрватска, Србија, Црна Гора тука, Албанија вмешување, нас не ни одговараат такви подолби менување на граници и ние како македонци, како луѓе кои што еве имаме некакво влијание, треба во јавноста треба најексплицитно да кажеме дека тоа е контра било какви национални, стратешки, било какви интереси на Македонија, ако постои, повторно ќе речам, некаков таков, да не го коментираме, као, пошто мене сето тоа според едни постои, да. Според други не постои тој документ, ќе видиме, меѓутоа дека во политиката нема ништо случајно. Еве, сметате Зиков дека е ова само пробен балон, безначаен, од земја која што една, нели, председавач со Европската унија? Јас со целиот текст, единствено логично нешто што гледам во текстот, инако ќе си го кажам и својот став таму, околу другиот дел, единствено нешто логично е што Никола Груевски ќе се врати во Македонија. Тоа е логично и логично е да се врати во Македонија и да заврши таму, да си заврши работа што е негова обврска, да по пресудата. Бидејќи не може неговиот прв браточе 20 години да биде вкупно во моментот осуден, а овој да се шета по Будимпешта и да чека некои подобри времења или Орбан да го донесе повторно назад, или Јанша да го донесе повторно назад, или да падне СДСМ, па ВМРО, па Мицковски да му среди да си дојде па да биде на слобода. Јас не знам како он тоа го замислува во тој дел. Баш, еве, да сме здрави и живи, да видиме тоа како ќе го тера. Меѓутоа, стварно е, ако сакате и од лабоко човечки аспект, братуче ти прв да седи во 20 години затвора, а вие да се шалтате по Будимпешта на ваков начин, малку и не е. Така да во тој дел, овој текст, да, мислам дека има услови да дојде оваа година до година да се врати дома Никола Груевски. Што се однесува до геополитичката разврска ова, знаете, овде има, прво, текстот е крајно несериозен, го видов јас тој текст, значи правене, пишуване, врз основа на шпекулации, значи некои што се добиени, па дури и председателот Пахор го умешаа тука, дека и он разговарал со некои влади тука на Балканот, дури мислам дека као да имаат напишено дека и во Скопје има разговарано на таа тема при некоја негова посета. Го проценувам како шпекулативен целиот текст, меѓутоа, знаете, и СФР Југославија почна да се распаѓа врз основа на шпекулации во тој период. Ништо не можете да оставите несериозно ако другата страна не го демантира. Значи, треба Јанша да излезе и да демантира. Да, тоа не е точно, никогаш тоа го неам кажано. Значи, тоа е редот на нештата. Пахор председателот да излезе да каже не, тоа не е од нас. Излегува, денес и така, пишава, мислам, не го фати в тој момент, супер ако излегле. Од тој аспект, значи, тоа е една работа, втора работа. Такви тези, ние сме навикнати да слушаме и гледаме од разни политичари кои се експоненти на добра десница во Европската унија или крајна десница. Значи, можете да ја анализирате Ле Пен, незините ставови, Салвини, неговите ставови, Орбан со своите постапки врзани за многу теми, не за ваква тема, значи не зборам дека за ова, нели за повеќе теми се контра општиот ветер во Европска унија, во евроатлантските интеграции што се води така да и не би ми чудело да нешто во иднина на оваа тема има. Но во кој контекст мислам дека е сето тоа? Мислам дека Балканот е сега ставен во оно што успеам ја да следам, е ставен во една ситуација да мора државите една по една полека да се изјаснуваат за оно што значи мал Шенген и сите овие работи што би следеле во наредниот период како некаков тип на полуинтеграција пред целосно членство во Европска унија. Веројатно некои држави се мислат на оваа тема, што, како и така натаму, така да ова е некој амбиент што според мене што полека почнува
да се вари, во кој веројатно некоја друга рамка би било. Така, и подолго време, мислам, да, ние сите знаеме за Мал Шенген, тоа е тема една-две години, така да може би е нешто во врска со тоа, меѓутоа да оставиме да видиме што е. Така, еве, денеска повторно се враќаме дома со домашните актуелности, случајот Трезор доби завршница што се однесува до изрекување на пресудите, секако тие ќе треба да добиат правосилност, нели, за да зборуваме, до тогаш се не знаеме како ќе заврши низ повисоките судови овој процес и пресудите што се таму. Господине Пантов, еве, април некако е полн со символика, вчера годишнина од Шарената револуција на 27 април е годишнина од тој упад во законодавниот дом од Крвавиот четврток, околу тоа граѓанско анимирање и граѓански активизам од оваа временска дистанца, како гледате на тие процеси? Шарената револуција со која што се е, нели, како плод на ете, слушаните тие нелегално прибавени разговори, она што се слушаше како начин и принцип на водење на една политика. Секој нормален човек гледа дека паролата нема правда, нема мир, била гола флоскула. Вчера ли, завчера, кога им беше годишнина, пет годишнина вчера, од, вчера, да, од Шарена револуција, колку само скрнавење на градот Скопје и секаде низ Македонија имаше по институции, запалија канцеларијата, да потсетам, на претседателот на државата. Се кажуваа лаги од типот убиен бил од власта и злоупотреба Никола Младенов, пете момчиња Смилковско езеро. Да, и тоа е вчера годишни напеше, не сакав да ги споменам намерно, затоа што... Ама тоа се морбидни работи за Мартин Нешковски. А се да се присетиме дека сопругата на покојниот Никола Младенов замоли да Заев престане и да не го злоупотребува веќе неговото име, затоа што нема врска од тоа што го тропаш. Енеги за Смилковско езеро, повторно, со право се бунат фамилиите на тие сега што се осудени. Зошто? Затоа што овој ги лажеше дека неправедно се осудени. За Мартин Нешковски, да те подсетам, уште месец-два дали беше премиер, отиде да го посети, човеков подоцна го пуштија во Бугарија. Сега мислам дека повторно е вратен, така да. Да, дека е врат. Меѓутоа, и ред други работи. А при тоа, што направија? Направија еден политички монтиран процес, забраќа во 27-ми уставоранителите, патриотите, кој како сака нека ги нарекува. Меѓутоа, политички ги осудија Лугено за тероризам. Ние ова сега што ни се случува во Република Македонија е крах на правниот систем на државата. Затоа што, повторно ќе ви речам, еве, уште не доаѓаме на ред. Уште не доаѓаме на ред. Ние имаме генерален секретар кој што од Мексико ни порачува дека нема никаква вина, тоа сам на себе што си продава софтвер, непотребен за Република Македонија. Тој човек, вчера видовме дека Гланснов Волво џип си вози од 75.000 евра, во основна верзија, ако ставал дополнителна опрема и плюс пари, денеска читам 100.000 евра платил во Побожје или како се вика на Скопска Црна Гора, не знам колку илјади квадрати плац, 800 поднел барање на синовите, на децата, не знам дали се машки или женски, 800 квадрати хацијенда ќе си гради таму. Тоа е се во моментов ни се случува, а при тоа ги имаме, повторно ќе речам, уставобранителите скапуваат по затвор веќе полна четврта година. Е, сега, околу тој граѓански активизам, тоа се испостави, Мира, дека тие луѓе, ја не велам дека сите, ја верувам дека тогаш, оправдано, неоправдано, имало некој мал дел на луѓе кои што биле понесени од лично незадоволство од актуелната власт, затоа што ВМРО во своето владење не било безгрешно. Меѓутоа, се докажува она кое што икс пати тука јас го имам говорено, а тоа е дека тоа беше преплатена од разно невладини, вакви, граѓански, не знам какви се не организации, да тие луѓе го правеа тоа што го правеа. А она што е чисто, е, веќе имат Лугено прилика на 25 април, ден сабота, во 12 часот, ке видат што значи народен собир, каде што нема пари. Туку, од чисто убедување човечко, дека тие луѓе се невини, говорам за 25 април, што ќе биде
собирот се македонски за уставобранителите за 27 април, ќе видат што значи чист протест. И што значи она како го правеа во Шарен? Кој ќе го организира тој протест? Па се македонски протест е, ВМРО го поддржува, Патриотскиот институт го поддржува, ќе биде исклучително масовен, затоа што цврсто верувам дека ако она магла која што беше крената после настаните во 27 април, што ја повторно ќе и тоа сум го говорил, не требало така да заврши тоа. Не, мене не ми биле сцени на раскрварени некои глави мили. Меѓутоа, да за тероризам ги судите вие луѓето, тоа е страшно за, нешто. За пресудата за Мијалков, за трезор денес, сега од 8 години. Сега ќе дојдам до Нејзе. И јас, од раната вели разочарувачки ден за правдата. Сврсто дека не само македонскиот народ, дека сите граѓани ќе излезат и ќе дадат подршка и ќе пратат јасна порака на властодржците дека тие луѓе треба час поскоро да се најде решение, затоа што се политички осудени, да бидат ослободени. Ова што се случи со Мијалков, искрен да ви бидам, мене ми е многу чудно. Зошто? Затоа што тој Мијалков, со сите негови доблести и мани, лавовска работа му заврши на Зоран Заев при гласањето во парламентот за промена на уставот. Лично Мијалков му беше оној главен играч кој што му ги обезбеди тие 8 пратеника. При тоа да се подсетиме дека... Тврдите ова, така? Тоа Зоран Заев го има говорено. Не. Тоа Зоран Заев има изјави. Јас не можам да ја барам на YouTube, но има. Добро, има е, дека огромна заслуга има Сашо Мијалков во изгласување, во некој интервју. Можам да го најдам, ќе ти го пуштам. Доаѓам до ово. Што направија тогаш? Повторно е поврзано со 27 април. Половина од луѓето ги амнестира, меѓутоа при тоа Крстен Муковски како најотговорен, он ги отвори вратите. Значи секој еден се согласува. Крсто да не ја отвореше вратата, немаше тоа да се случи. Крсто е ослободен. Да не ги именувам кој син ослободи, кој ова ослободи, кој имаше, тоа било пакет на договор. И допред месец дена беше на слобода и Сашо Мијалков. Што договорил Сашо Мијалков со Зоран Заев, треба Мијалков да го праша Заев. За и она предходно колку доби? 13 години. 12 години пресуда. Односно, Мијалкови треба Заеви да ги прашат што е, кај е курсузо тука, затоа што и оваа пресуда од 8 години, искрен да ви бидам, има, мислам дека една 15 години... Личи на договор некој или на отсутство на договор, баш поради токавата визина на казната? Дали настанал некој курсуз во меѓувреме, што е работава, појма немам тоа. Затоа што дел од јавноста нели коментираше, а има договор тоа што го најмаше Мијалков, како се појави и казва. Ова вака како се тргнати сега на Сашо Мијалков, мене искрен да ви бидам во пред некоја година, мада и ден денас ке уште го драпаат човекот, на Милеја на Киевски. Еве, Милеја на Киевски. Ве, 3 години е во притвор, Мира. Во свет нема човек 3 години да го држат во притвор. Он во домашен години... притвор е, да. Во како ви да е притворе? Притвор, добро. Тоа кај нашто ги држат во шутка, или во шутка што го држале Орце, пазете, во 2 на 2. Тоа е тортура, Мира. Кај нас, во буквална смисла на зборот, не, тоа е говорено од правници и правници так. дека притворите се во Македонија, се еден вид на казна. Во Советна Европа, меѓутоа, барем да ти дадат пристојни услови во таа келија кај што ќе бидеш, да тоа значи ненормални услови. Ние што сме гледале на времето по филмови, кога вьетнамци затварале американски војници. Добро, никој не ја видел таа келија, тоа да, беше правобранителот. Да, но кажано ми е лично од човек кој што знае како изгледало се тоа. Тоа, повторно ќе ви кажам, во Македонија укажува дека имаме диригирано правосудство, дека постои, дали е тоа кацарска, рускоска судство, обвинителство, дали е тоа, или, пазете какви ситуации имаме ние сега. Повторно ќе речам. Граѓаните не ги интересира дали е кацарска или рускоска судство, току бараат правична правда, како да кажем. Ама правична ли е сега во момент? Јас не знам, значи имаме институции, судови, така правосудни органи треба да судат правично. И понатаму говориме за лошите момци од ВМРО. Ние во 4 години видовме купишта афери и криминал. Нема ниту еден човек, јас да знам, некој да е осуден, да лежи, ако го рачунат, како се викаше овој Бојан Јовановски.
како му беше признат. Бок и 13. Добро, има покренато некои процеси, ќе видиме ве како ќе завршат. Ќе видиме докаде ќе завршат. Ние говориме, Мира, дека, пазете, еве го овој Рашковски, со се ово што го прави. Човеков си оди на работа. Човеков ние понатака, ние тројца го плакаме тој. Од наши пари, од нашиот данок, зима Рашковски плат. Тој човек апсолутно се гледа дека е корумпиран. И завршувам. Добре. И за сето тоа, имаме министр за корупција. Како се вика Лјупчо Николовски. Гукна ли нешто? Кажа ли тој човек нешто? Имаме ли ние некаква реакција на тој човек? Има предистражна постапка за Рашковски, ќе видиме како ќе заврши. Да. Така, погледната од обвинителството. Ќе да. Заврши, на многу лошо ќе заврши тој човек во оној момент кога ќе се сменат, кога ќе се смени власт. Не само тој, и многу така. Прво вака, според мене ова не би. Почнете па ќе ви прекинам бидејќи ќе ни дојде терминот за реклами, само за да ова не би требало да биде вака кажано Александар, сега кога ќе се смени власта, лошо ќе заврши. Тој ако треба криминалци кои што се. Ако треба лошо да заврши, тој и сега треба лошо да заврши, и јас за тој дел велам дека колку што знам предистражна постапка постои, да видиме што ќе се случи. И толку околу Рашковски, што да кажам, што се однесува ова до дали има договор околу Сашо Мијалков и тие работи, па каков договор вие гледате дека може да има, ако е човеков осуден во неколку пресуди, 20 години вкупна казна до сега. И уште неколку предмети тек идат. Значи, во тој дел, тука не може да стане збор за некаков тип на договор. А тоа дека господата од ВМРО ДПМН е тоа низ годините на назад гледале секогаш од позади дали има нешто во судството, тоа начинот на кој се гледа на одлуките на судството, кои патем не треба да се коментираат, нели, во тој дел, тоа е само стилот на владење на ВМРО, уште еднаш се покажува. Ова е начин на анализа на состојбите. Значи, например, да искажете сомнеш, не знаеме што се случува, значи во тој дел, што може да се случува? Има проблем, пресудите во прв степен се донесени, понатаму иде втор степен, да видиме што ќе биде во вториот степен. Сега ќе најавам пауза за реклами и благодарам на разбирањето. Реклами, па продолжуваме почитување.